Во пресрет на најавените предвремени парламентарни избори, неколку трансфери во медиумите, но и од нив во политиката го привлекоа вниманието на јавноста. Можеби најинтересно е преминувањето на долгогодишниот уредник на Алсат М, а подоцна и дел од телевизија Шења, Мухамед Зекири, кој реши да ја смени професијата, па од новинар премина во политика. Тој самиот ова го потврди на Фејсбук, објаснувајќи дека по 18-годишна новинарска кариера решил дека треба да ја смени професијата, да стане политичар и да биде дел од СДСМ. Пишува дека оваа негова одлука била пречекана со пофалби, но и со критики. Овој трансфер привлече внимание во јавноста, па во некои медиуми се појави информација дека Зекири наводно веќе бил и на платниот список на СДСМ. ТВ Нова се обиде да добие став за ова од СДСМ, но нашите телефонски повици останаа неодговорени. Сепак од партијата испратија соопштение до јавноста во кое велат дека нема ништо спорно во приклучувањето на било кој во нивната партија. Сега во ВМРО-ДПМНЕ се чудат и не можат да разберат како тоа граѓани што немале никаква поврзаност со СДСМ се приклучуваат на партијата и на големиот опозициски фронт за победа на Македонија и пораз на Никола Груевски, се вели во соопштението од партијата. Од ВМРО-ДПМНЕ пак велат дека за нив овие обвинувања се помалку чудни, имајќи во предвид дека СДСМ тоа го прави поради новинарски текстови.